Повидайте. Почитувани присутни, денеска ми е чест и задоволство в присутство на ректорът на Великотърновският университет, Свети Свети Кирил и Методи, да можем да се обратиме на явността и да поясниме некои работи във връзка со соработката помеѓу Международния славянски университет и Университетот од Велико Трново, Свети Свети Кирил и Методи. Како што е обшто познато, нашата соработка трае отприлика околу 8 години и секоја година нашата активност се интензивираше се повеќе и повеќе. Да, последните 3 години, односно пред 3 години, се одлучиме на една подлабока соработка, односно да Великотрновскиот университет во рамките на Славјанскиот университет како партнер започне да работи како странска високошколска установа со 3 програми, магистерски, и тоа англиски јазик, регионален развој и информатика. Би сакале да информираме јавноста дека се работи за програми кои ќе бидат на англиски јазик и чие е побарање за отварање како странска установа, високошколска установа да работи на територија на Република Македонија, беше поднесено многу порано, отколку сега како доаѓаат разни тумачења поради некакви разни политички околности. Значи, одлуката нема никаква политичка содржина, нити па имало политички било какви притисоци или идеи за отварање на филијалата во Свети Николе. И што е уште поважно, ова е само првиот чекор на продлабочената соработка. Очекуваме дека таа соработка во идните години ќе стане се подлабока и подлабока и поосмислена, бидејќи модерните универзитети не се инокосни универзитети, не постојат, не се затворени и не работат исклучиво сами со себе, односно сами со своите програми, туку прават разни заеднички модели кои, впрочем, ние сега тоа го правиме. Значи, да повторам, процедурата денеска и официјално е завршена. Значи, објавен во Службен вестник дека филијалата на Великотрновски универзитет е објавена во Службен вестник. Меѓутоа, пак ќе кажам, значи, филијалата има 3 магистерски програми. Да не се доведуваат во заблуда луѓето да мислат дека се работи за некаква, дека ќе биде тоа со многу програми, какви што имаш во јавноста коментари. И исто така, да се има во предвид и ова работа, дека тие програми ќе бидат, како што реков, на англиски јазик, на кој за оваа година се предвидени по 20 магистранти да бидат запишани на секој од магистерските програми. Идејата беше дека за Великотрновскиот университет, односно за посетување на магистерските програми на Великотрновскиот университет, постоја интерес и од околните држави, и од тие причини ние тргнавме во тој правец да направиме да таа активност се случува овде во Македонија. Исто така, морам да завршам, односно да дообјаснам определени работи околу завршувањето на процедурата. Значи, на наше барање, заедничко, владата на Република Македонија согласно законот за високо образование донесе решение, бидејќи сите услови беа исполнети. Меѓутоа, со тоа не е завршена целата работа, бидејќи сега и Министерството на Република Бугарија за образование мора да даде согласност за целата таа програма и за сите тие активности кои би можеле и би требало и се планира да бидат овде.
Инако Меѓународниот славјански универзитет има три партнерски универзитети. Тоа е Тамбовскиот државен универзитет од градот Тамбов, со кој работиме практично од самиот почеток. Потоа е универзитетот, особено економскиот факултет во Лјубљана и Великотрговскиот универзитет како нам најблизок универзитет во смисла географски. Тоа се трите партнерски универзитети на Славјанскиот универзитет. Нормално ние очекуваме да има уште еден или два и тие универзитети или некои од тие универзитети всушност ќе ја прави таа наша група на универзитети кои меѓу себе едни со други ќе се помагаат и материјално, условно да кажам, и со професорски кадар, и со идеи, и со програми, и проекти. Отприлика тоа би било обраќањето кон јавноста. Мислам дека сите коментари кои беа поврзани со отварањето на филијалата беа потполно неосновани или тие кои коментираа не ги знаеа фактите или намерно ги прескокнува. Во секој случај, значи денес ја користиме оваа прилика да ја известиме непосредно и точно јавноста за што всушност станува збор. А сега му давам збор на ректорот на Великотрговскиот универзитет. Поведете. Благодаря. Само искам да кажа, че днес е един хубав ден и за Великотрговскиот универзитет, и за Международния славянски университет. Защото имаме какво да ви кажем. Имаме добри новини. Днес точно излезе решението в Държавен вестник за това, че сме първи. Първи официализираме нашето сътрудничество. Ние имаме партньорски отношения, както каза професор Гърчев, 7-8 години. Но е много важно да има една институция, да започнем да изграждаме нещата заедно, защото бъдещето на нашите университети, а ние сме малки като държави, не е в самостоятелността, а в обединението, в европейските консорциуми, в които вече участва Великотърновския университет. Така ще бъде и финансирането в Европейския съюз на консорциуми от университети, окрупняване на университетите, за да могат да бъдат конкурентоспособни на големите университети по света. Това е бъдещето. За нас е по-лесно, защото имаме своите партньори. Ние сме започнали вече работа. С или без филиала ние работим заедно, но е по-добре, когато това става официално. И съм сигурен, че след нас ще има втори, трети, четвърти. Има възможност за сътрудничество, ние на никого не пречим. Които университети искат, ще намерят партньори и ще работят заедно. Сами много трудно ще се справим. Освен това, трябва да ви кажа, че предлагаме само 3 магистърски програми. От общо 125 магистърски програми за Великотърновския университет. 74 бакалавърски и 64 докторски програми по 17 направления научни. Великотърновския университет е голям държавен университет. Ние намерихме своите партньори. Разбира се, имаме страшно много такива договори с други университети. Имаме близо 500 договора по Еразъм. Имаме 118 двустранни договора. Но работещите договори са малко. Защото за работещите договори се иска едно нещо в самото начало. Иска се доверие. Иска се приятелство. И иска се между нас да няма червени линии. Да седнем, да се разберем и да работим заедно. И тогава да постигаме резултати. И още нещо искам да ви кажа, с това ще завърша, да не сме досадни, че ние се отказахме от това да направим първия си филиал зад граница във Виена, в Австрия. Имаме регистрирана магистърска програма на немски език в Агенцията по акредитация в Австрия. И във Виена имаме адрес на Великотърновския университет. Не го направихме първи филиал там, а го направихме тук.
Не само защото е при приятели, а защото работата ни се оказа по-полезна. Ние видяхме, че тук има по-голям смисъл, повече възможност да работим заедно. За няколко години само имаме вече около 50, да не и повече заявени, докторанти. Нямаме такива с нито един университет. Тук има огромни възможности. Както каза и професор Гърчев, огромни възможности за проекти, за научно-изследователска работа, за развитие. Ние се допълваме като университети. Както виждате, не предлагаме конкурентни програми. Нещо, което го има тук, а ние да се опитваме и ние да влизаме в тази среда. Не. Точно в това допълване е смисъл. Заедно да бъдем по-силни. Благодаря. Дали има некое прашање? Има не. Добро, ја мислам дека еве изкористивме приликата да обзнаниме некои факти, бидејќи на вистина ренасајки се определени коментари од коментари на коментари доби сосема друга конотација целата работа. А особено поради ова, условно да кажам, лош тајминг поради политичките односи помеѓу двете држави, меѓутоа пак потенцирам, ова соработка започна многу порано, целата програма и целото барање е за акредитација е започнато многу порано. За жал, органите државни го разликуваат цел тој процес 3 години, може и до оправдани причини, бидејќи навистина ова е еден прв процес ваков по овој нов закон. Во секој случај, значи, се надевам дека се ќе биде појасно и се ќе биде поприфатено како што за соработката беше поставена на тие основи. Мислам дека ете и ова е на некој начин градење на еден тип или мост на пријателство помеѓу двата народа. Благодарам уште еднаш на присутните и на оние кои на новинарите кои ќе го пренесат овој настан. И тоа е, да се видиме од некоја друга прилика и уште по подобри поводи.